Црквата негова таму. На гробот на Гоце Делчев во црквата Свети Спас во Скопје денес беа одбележани 108 години од неговата смрт со молитва за покој на неговата душа и за сите што во илинденскиот период ги дале животите за слобода. Пред саркофагот на Гоце Делчев во дворот на Свети Спас цвеќе положи делегацијата на владата предводена од премиерот Никола Груевски и на собранието предводена од претседателот Трајко Велјановски, како и претставници од кабинетот на претседателот на државата, градоначалникот на Скопје Коце Трајановски, делегации од АРМ и Сојузот на борците од НОП, од МАНУ, од универзитети, од општини, граѓански организации, институции и училишта што го носат името Гоце Делчев. Во организацијата на меѓународната манифестација Гоцеви денови, цвеќе ќе биде положено и пред спомениците на Гоце на плоштадот Македонија и во градскиот парк. Попладне во МАНУ ќе биде врачена и државната награда за наука Гоце Делчев. Панихидата ја одржа поглаварот на Македонската православна црква господин Стефан и свештеници од Скопската епархија. Визионерот Гоце Делчев загина на 4 мај 1903 година. Тој е убиен од турската војска во 1903 година во селото Баница.